На градскиот пазар во Штип денес се продаваа шарлаганки, необичен и помалку познат зеленчук кој има неверојатни својства. Овој зеленчук помага во брзото намалување на нивото на шеќер во крвта. Раде, вие произведувате шарлаганки, помалку познати кај луѓето. Кажете ли нешто повеќе за нив? Шарлаганката не само шарлаганка што се вика, тоа има околу 10 имиња. А најправилно име на шарлаганката е чичока. Што значи ова е зимска култура која е почнала да се вади од октомври до почетокот на март. Значи преку летото е нема. Какви врсти на шарлаганки има? Црвена и бела шарлаганка. Во кој период се сади црвената, На неја стално се никнува на исто место. Значи никош не може да ја извадиш тотално од земјата и се си никнува. Само треба водичка малку. Да. Едно мало парченце да остане волкаво, речеме е волкаво парченце, пак си никнува тоа. И секој си има на исто место. Секој не се саде повеќе, нешка. А каков е растот? Растот е 2,5 метра нагоре, има жолт цвет, а расте висина до 2,5 метра. Ова е корен, така? Корен. Значи никако не е праскано, тоа само може малку вода, ништо друго. Дали сака вода повеќе или? Не многу, али како оваа година што беше сушна, треба еднаш до два пати да се наваде. Зашто најчесто ја купуваат луѓето? Највеќе за шеќерот. Значи им помага за стабилизација на шеќерот во крвта. Да. Која е цената на шарлаганката? Цената на шарлаганката е 100 денари килограм. Барат ли луѓето? Купуваат? Научи и тражат. Значи посебно шеќерашите земат секош. Цените од денешниот пазарен ден се следните. Јаболка 30 денари за килограм, киви 60, мандарини 60, портокали 50, лимон 60, краставици 80, домат 100 денари за килограм, кромит 40, морков 40, компир 40 денари за килограм.